Дефинитивно денеска умре правдата во Македонија, дефинитивно умрено е обвинителството на госпоѓица Русковска, судството на господин Џолев и неговите јастреби. Денеска одмазднички пресуди, одмаздничко све, без никакви докази, они си ги местат како на нив им одговара. Како одговара на обвинителството, така се суди овдека. Значи, Македонија нема правда, Македонија има од Дон Заев само пипците уште му се останати, така да нека не чека македонската, албанската и сите други кои живеат во Македонија, нека не чекаат правда, правдата е умрена. Ви благодарам многу. Дали ќе се жалите, господине Јовановски, на казната? Ја, како ќе каже адвокатот, така и ја исто. Ја сум, видите какви докази они тоа што си го смислиле, тоа овде го образложуваат. Мислам дека тоа се збори само на Вилма Русковска. Ова е една одмаздничка, затоа што Бојан им изнесе, а после тоа им изведе некои докази од неговиот мобилен телефон, кај што немаат одговори никој до сега. Кој од нив одговорил нешто од тоа? Бил запознаен Дон Зоран Заев, бил запознаена цела влада, само се кријат, тоа е целата вистина. А вакви казни може само у Македонија. У Занзибар ги нема, не може вака да се суди.